Државниот санитарен и здравствен инспекторат во понеделник има вореден надзор во Прилепската болница за смртта на премрзнатите и гладни близначиња. Директорот на инспекторатот вели дека ќе се испитуваат сите документации за третманот на бебињата од страна на докторите. Според информациите од болницата, мајката била предупредена од дежурниот педијатар дека можни се здравствени последици кај новороденчињата, но таа, со потпис и на своја одговорност, си ги земала дома, вели главниот неонатолог на болницата доктор Лилјана Христоска. Според неа нема лекарска грешка во третманот на децата. Двете близначиња се родени во 34-тата гестациска недела. Тие пред испис беа во добра здравствена состојба, без кислородна поддршка, без никаква терапија, исклучиво за исхрана и со тенденција на пораст на телесната температура. Новородените не беа за испис од болница поради ниска тежина, но и покрај убедувањата дека се можни последици по нивното здравје, мајката инсистираше да бидат испишани. Трагедијата за смртта на близнаците ја потресе јавноста. Двете се предвремено родени, машко и женско. Биле стари само 17 дена, родени на 31.12.2024. Мајката, на која ова и било четврта бременост и претходно има уште три други малолетни деца, се породила спонтано, а на 10.1., по нејзино барање, новороденчињата се испишани од болницата. Од оваа здравствена установа велат дека на 16 јануари во 10 часот и 45 минути било донесено женското бебе во тешка здравствена состојба како резултат на премрзнување. Според информациите на лекарите, машкото пак новороденче било претходно починато дома од истата причина – премрзнување. Извршена била реанимација на женското новороденче кое било интубирано, поставено со топли ќебиња и применети биле дополнителни мерки за затоплување, но и покрај сите обиди на лекарите, тоа починало. Јавен обвинител наредил обдукција, што би требало да ја покаже точната причина за смртта на близнаците.